Дел од улицата Ванчо Китано во Штипската населба Сењак 4 денеска се подготвуваше за асфалтирање. Локалната самоуправа ја започна реализацијата на оваа активност како дел од годишната програма, а градоначалникот Јорданов, кој беше на увид на градежните работи, посочи дека истата е побарање на тамошните жители. Во изминатиот период, како резултат на комуникацијата со нашите сограѓани, нотиравме десетина краци од улици, помали улици кои што ги ставивме во програмата за уредување на градежно земјиште и веќе започнуваме со нивно третирање и асфалтирање. Еден таков крак е улицата Ванчо Китанов, односно еден дел од улицата Ванчо Китанов кој што досега не бил опфатен со асфалтна маса, станува збор за десетина куќи кои што имаа проблем со уредувањето на нивните влезови, пристапниот пат до нивните влезови на куќите, така да одлучивме еве денес да се започнат активностите за припрема за асфалтирање. Очекувам во наредните денови исто така да биде нанесен и асфалтен стој. За асфалтирањето на овој дел од улицата Ванчо Китанов ќе се нанесе асфалтна маса на површина од 300 метри квадратни. Целата активност е инвестиција вредна 300.000 динари, пари обезбедени од општинскиот буџет.